Освен слабиот одзив за вакцинација без закажан термин, мала е заинтересираноста за имунизација и од страна на децата до 18 години. Пријавени се над 1630 или близу 1,4% од помладите за да седнат на вакциналното столче, на што се должи малата заинтересираност и како ќе се стимулираат родителите и децата. Од Министерството за здравство не добивме одговор. Според дел од лекарите, децата не се во ризична категорија за имунизација. Децата реално не би требало да се вакцинираат. Која е логиката на владата да препорача, би требало да ги прашате нив. Според мене да се гради колективен систем, колективен имунитет на вакцинација врз деца во болест која што нема да ги постави во лоша ситуација децата, верувам дека не треба тоа да се направи, но сепак владата и властите одлучуваат по нивни некои податоци. Највнимателни треба да бидат децата кои имаат слаб имунитет и се изложени на повеќе болести. Тие би требало да се вакцинираат, предупредуваат докторите. Сите тие деца кои што имаат веќе престоечка ковид предиспозиција за развивање на тешка ковид состојба, би требало да се вакцинираат и би требало да се штитат понатаму од ковид заразата. Вакцинацијата на деца од 12 години ќе почне в понеделник. Најголем одзив за вакцинирање има во Скопје, најмал во Кратово и во Македонска Каменица. Децата ќе се вакцинираат со вакцината на Pfizer. Оваа вакцина во моментов е единствена која е дозволена да се користи согласно препораките од внатрешното упатство за оваа категорија деца за оваа возраст.